Да се истури цела вреќа пипер пред да се купи. Граѓаните револтирани од скап, ама и скапан пипер. Велат надвор убав и црвен, а внатре скапоно разочарување. Плаќаат по цели 60 денари за килограм, а половина фрлаат во канта. Иако поевтинување има според продавачите, сепак купувачите остануваат со отворена уста пред да купат. Како ја пита, сега вика кутијата 50, а оно 60. И у кутијата некна една жена, викаше, врнала, се скапан. Е, како ќе го праве тај ват? Даде, вика, 400 динара, сега не ми признава. Е, па треба да ја истурам да видам што купувам. Ако е 60 динара, ама да ми даде убав пипер. А не скапан? Не скапан. Не се евтини, скапи се. Нема евтини. И си направи, вчера си прави па петитка од мои патлиџани, мој пипер, и се заврши со зимница. Треба да го истурат вреќата, да измешат го озгора убав и оздолу, а унатре скапан или виран. И не можеш да го одбереш пиперо, не дават да го истурат. Излажа ме, мене носи дом, истури го, кога го истурам, враќам го, не ми го примат. Мораше да си докупам и да направам ајвар. Закануваа се како за главата се фаќаше, вреќаше се. 55 денара, да. Што гледа? Па добро е. Купувате ли? Па не сум уште, следниот петок планирам. Да, да. Планирам, планирам. Што ќе правите? Ајвар. Пинџур не. Па 20 тегли највеќе, и за деца и за мене. А, не, нема пари за ајвар. А, падна, не е паднало, дека падна, се е скапо. Ништо не е паднато, оно се качува, во оваа држава е се качено. Ќе се прави ли ајвар? Ќе се прави, кој има пари, кој нема, нема. Вие? Не. Но стравот не се трпи, велат пак земјоделците. Додаваат дека иако пиперот е скап, сепак помалку граѓаните го купуваат. Потенцираат дека ако цената би му била пониска, нивниот труд ќе отиде бадијала. Вчера беше 60 денара првата класа. 60. Првата класа. Продадеме тоа што го донесеме вчера. Сакат да си направат, да си спремат за зимата. Купуваат се. Претежно за ајвар? За зимница, за ајвар ли прават, малиџан ли прават, што прават, они си знаат. Во согласно со ситуацијата, граѓаните додаваат дека оваа година ајварот ќе се прави помалку за разлика од минатите години. Покрај ајварот и пинџурот нема да се прави во поголеми количини.